За успешно да работи вашата фирма, потребно е да користите дигитален маркетинг. Дигиталниот маркетинг опфаќа Facebook платени реклами, Instagram платени реклами, TikTok видеа, Google SEO, кога луѓето бараат производ на Google да дојдат кај вас и да купат. Ова е новото време и враќање назад нема. Еве колку луѓе ги користат секојдневно социјалните мрежи и пребарувањата на Google. Преку 1 милион корисници има Facebook, преку 800.000 има Instagram, преку 700.000 секој ден се на TikTok. И сите овие 8 милиони пати дневно пребаруваат некој производ на Google. Нашата агенција за вас ќе изработи континуирана реклама на Facebook со дизајнерска графика и текст, континуирана реклама на Instagram со дизајнерска графика и текст. Сите реклами содржат порака која повикува на акција. Ќе изработиме професионално TikTok видео кое ќе го објавуваме 30 дена. Ќе насочуваме купувачи од Google директно до вашата фирма, односно до производот што во моментов е на акција. Дојдовме до Google, најголемиот пребарувач на производи кој го користат сите луѓе кога бараат некој производ. Преку Google вршиме насочување на купувачите директно до вашата фирма. Кога пребаруваат некој производ, на пример метални конструкции, нашата платформа Моде се појавува на високи позиции на првата страна на Google. Купувачот клика на нашиот резултат и веднаш го пренасочуваме до вашата фирма. Ја отвара фирмата, прикажана со професионална, добро изработена веб страна, ги разгледува производите и ако му се допаѓа тоа што го бара, веднаш ќе се јави. Ваше е само да продадете. Со сето ова што ќе го изработиме за вас, гарантираме дека минимум 3000 до 6000 купувачи ќе го кликнат вашиот производ месечно. Кликовите зависат од пакетот што ќе го одберете. Ги носиме директно до вашиот производ со повикувачки текст, слики и копче за акција „Купи веднаш“. Сега знаете како работиме. Ако сакате зголемена продажба, одберете пакет и да стартуваме од утре. 14 години дигитален маркетинг, преку 500 постојани корисници на нашите сервиси. Може да закажеме и кратка средба на која ќе ви ги објасниме сите детали.